се граѓани, се враќаме на седницата по малку подолга пауза од неколку 5 минути, по однос на барањата. Дејана Бариова, од село Бистрици, финансиски средства за лекување на син ми, одобрил Советот, се договоривме 15.000 денари. Кој е за предложението? Сигурно нема. Така, едногласно, девет гласа за, нема против, нема воздржани. Второ барање од, јас само сакам да потенцирам по однос на барањата, да бидете во известно, заради тоа што буџетот кој што беше предвиден за 2024 година го исплативме, и овие средства вам ќе ви бидат исплатени во втората половина од 2025 година. Да. Јануар, да. Второ барање од Сузана Сакулова од село Прждово за еднократна парична помош за лекување, се договоривме за 6.000 денари. Кој е за вака предложената сума, молам да рака. Едногласно, девет гласа за, нема против, нема воздржани. Црковен одбор на Свети Атанасиј од село Чифтик од Капија бара да му се одобрат финансиски средства за реконструкција на црквата. Се договоривме на сума од 30.000 денари. Кој е за вака предложената сума, молам да рака. Едногласно, девет гласа за, нема против, нема воздржани. Барање од госпоѓа Бојлич Малица за лекување, за еднократна парична помош. Операција, се договоривме на 10.000 денари. Кој е за вака предложената сума, молам да рака. Едногласно, девет гласа за, нема против, нема воздржани. И по однос на барање од ГПТУ РАД Долно, подружница Ланч Бар Грел Капија, се договоривме советниците да важи за сите угостителски објекти, да продолжиме до максимално 3 дена по 2 часа. Кој е за вака предложената, така, ваков предлог, молам да крене рака. Едногласно, девет гласа за, нема против, нема воздржани. Со тоа ги исцрпивме барањата и преминуваме на 15-та, односно се извинувам, 16-та би била, сега, пошто една отфрливме, советнички прашања, имаме градоначалникот на крајот од 2024 година, да можеме да поставиме прашање. Па јас се користам приликата на претседателка да му поставам прашање, кое што секоја ден ми се врти во глава и ми беше одговор. Значи, секој утро ми каде станува струја. Малтене тоа се случува секој ден. Понекогаш тоа е за кратко, понекогаш е повеќе. Дали имаме информација што се случува, зошто тоа се случува, со оглед тоа дека сите граѓани во општина Велика Капија плаќаат струја во исти цени, кои сите останати градови во Република Македонија, ЕВН мислам дека е должно да испорачува квалитетен и континуиран долг на струја. Ако знаете, градоначалниче. Немаме никаква информација, до пред една година исто ни се случуваше или пред две. Ми рекоа наводно дека од птици, во моментот нема птици и не знаеме, како се вика, што е проблемот. И што со раководителот на урбанизам се договоривме, баш се бавиме, разговаравме исто, да се пушти официјален допис од општина Демир Капија, да се вика имаш жалби, да не рачунат као фактор, затоа што, да кажам, поединечно ако прашуваме, нема да биде во ред одговорот, ќе биде замајување, али утре официјален допис планираме најкасно други ден да го испратиме до ЕВН, до КЕЦ Кавадарци, што е на другото. Повелете, почитувани колеги, советници, повелете да се извинувам. Јас се извинувам, многу кратко да дополнам. Да. Сакам да го во врска со поддршката за лекарска погрешност во општина Демир Капија. Може да ми образложите за што станува збор? Значи, биде на невладина организација или самата општина ќе оперира со проект? Јуле, пошто Јулето е во Центарот за Совет за социјална заштита, она склучи еден договор за партнерство со Здружение Институт за заедници од Тетово, каде што они аплицирале преку германско здружение, Се извинувам, да, они аплицираа, ние му беме како Да, ние како партнери. Партнери му беме на тоа здружение. Значи, станува збор, мислам дека за две општини од државата, тоа се Демократија и Валандово, затоа што ние претходно истото тоа здружение достави до нас како барање за намера дали ние сакаме да се вклучиме во таков проект. Општина Демократија изрази интерес да биде вклучена во таков проект. И ете, они ги добиле средствата, аплицирале, значи, до тоа германско здружение, добиле финансиски средства. Станува збор за поддршка од 103.000 евра, каде што, да, 64.000 евра, значи, се обезбедени од поддршка од здружението, а по финансирањето на општина Демократија мислам дека 37.000 евра. Меѓутоа, тука се финансираат неколку, значи, ставки, два проекти од по 35.000 евра ќе може да се финансираат, кои што во општината, значи, ќе ги утврди по основ на приоритетни проекти. Значи, ќе има консултации со граѓани, со невладини, како да кажам, здруженија, со самите лица со попреченост, значи, ќе има фокус групи формирани, каде што самата општина и граѓаните на општината ќе ги утврдат кои ни се приоритетни проекти. Значи, не се конкретизирани тие два проекти, значи, ние сами ќе си ги утврдиме што ни е приоритет во тој домен. После тоа предвидени се околу 12.000 евра за обуки за тие лица, 20, мислам, они имаат некоја минимум рамка од 20 лица со попреченост. Ќе има и во делот на кариерно советување нивно и во делот на психолошко советување обуки се предвидени. Претставник од општината ќе има, кој што ќе присуствува на три работни средби. Едната, две мислам дека ќе биде тука во Македонија, една надвор од државата. И во глобала ќе бидете подетално, значи, запознати за секој дел, за секоја фаза, затоа што овој проект ќе трае 3 години, мислам, до 2027 година. Јас првично размислувам и инфраструктурно нешто да се направи. За жал, нашите тротоари што се градени, не се градени за лица со попреченост. И мислам дека и тука треба да превземеме некои работи. Во училиштето веќе пред неколку години се поставени рампи, дури и овој лифтот би можел да влезе во тој проект, меѓутоа не знаеме, нели, колку се средствата за лифтот, колку е за Ние како Совет за социјална заштита Да, што имаме. Имаме сензорна соба, во новиот план, на пример, И тоа исто така веќе има една од, како се вика, во училиштето, во малото училиште, во Димитар Ангелов Габрот, има просторија што ги задоволува метрите квадратни, планираме исто така и за сензорна соба, кога го разговаравме, така. Значи, некои такви работи да се обезбедат во овие 2 до 3 години. Претходниот социјален план веќе ни завршува, тој беше со важност од 2020 до 2024 година, на 18.12 Советот за социјална заштита го донесе новиот социјален план за период од 2025 до 2028 година, кој што на наредна седница ќе го имате на увид, за да видите што имаме ние ризици утврдено, значи ние имавме мапирање на одредени податоци од институции, што се ризиците утврдени, кои се мерките и нашите предлози и активности во иднина во тој домен за социјалната заштита. Една од тие е сензорната соба, исто така, наше е утврдено како немаме некој центар за поддршка на лицата со попреченост. Исто и тоа е утврдено како недостаток. Меѓутоа, сепак, во секој случај, тие два проекти ќе бидат утврдени од самите граѓани. Затоа што ни е приоритет и што ни е во интерес за таквите лица. Да, за помош на таквите лица. Види, граѓански ќе се прави. Да, да. Таргетирани групи, да, на отворено. Со оглед на тоа дека ретко го нарачкуваме градоначалникот за советнички прашања, како обраќање на претседателот на собранието едногодишно, така да купот од советнички прашања што ни беше спремен, така да веќе ние го забораваме во совет. Да. Еве, чисто ме интересира, кога се спомнавме, овај, од фармата према Дрен нагоре. Тоа е заравнетото земјиште, рековте калкул или како тоа? Дали не, не, не е калкул тоа. Тоа е приватна сопственост, не е на калкул. Што е, имаме ли ние таму урбанизација направено, што ќе се гради тоа, што ќе се прави таму? Може, сега за сега не може ништо да се гради, евентуално ако добие дозвола од Министерството за земјоделие. Што не може ништо да се гради, тоа не е градежно земјиште. Ама тој цел ќе гради. Како? Се е заравнето таму. Зашто да правиме? Нивно е, нивна сопственост. Значи, некој нешто планира. Можеби нивна ќе си прави, не знам, стварно не знам. Сега ти ако израмниш твојата нива, треба да зборуваме дека Не, мислам дека има некаков план, дека Нема никаков план, урбанистички план. Општина Демир Капија планира, за да ви кажам и детално за до година околу планирањето и урбанизацијата може да се почне, нема да се заврши во 25-та, може да трае повеќе години, може да се заврши и за 6 месеци. Меѓутоа, сакам да го опфатиме дрен, затоа што гледаме дека има интерес сѐ повеќе за градење на викендици и сакаме да го урбанизираме цело село Дрен, да го прошириме од оној стариот план, за да можат без проблем луѓето, нели, кои се потенцијални инвеститори, да инвестират, да градат и да плаќаат даноци во општина Демир Капија. Значи, во план ни е да изработиме еден детален урбанистички план во село. А имаше и програма. Точно така. Тоа не гледаш, Горица кажа дека буџетот расте, мислам, цените растат на Дрен за земјоделските земјишта и односно сакаме план да направиме таму, за да пораснат повеќе. Само тоа, не. Да, добро. Добро. Дали има некој друг, дали Павле, тука прашање? Да поставиме некој начало. До година. Јас ќе ви кажам тогаш само среќна Нова година и среќни празници и се гледаме наредна година. Само здравје. Обично те барат, кога не си тука, тогаш има многу прашања, ама сега е нешто. Така се, па да, да, така се. Не, не, не очекувам, да, почитувани граѓани на општина Демир Капија. Почитувани советници, од свое име и од името на Советот и градоначалникот, сакаме да ви ја честитаме новата 2025 година и престојните божични и останати празници со желба за добро здравје.